не, се правиш за ти. Ема шо не кажеш и не го кучели съм? Без срце живели, без срце там май сме живели. Ти си ме поечал до яя. Ай, мо, нуле. Ай, живели, живели. Христо Мичи. Маски. Го снимам, да, пази, що го сбориш. Идеме, идеме. Ние снимаме са. Предска се снимам до Кенја. Шлоп! Шлоп! О, Айвар, брат! И она го преш. Айвар, нещо ти е вероятно, брат! Това сада, еден сега излезе да ти е лютка, лютка! Ай! Пържи га се то! Така ме текна, гледам нещо цървено момцево и лютко! Ай, ай, ай! Да намочкаш опет, репете! Да, влага така излага, невероятно. Па дека се пече, се пържи, се ти текне. Скоро. Да? Скоро ништо нема у него. Да. Нема калории. Ја мислам дека пошто се гори. А укус е неупичен. Да, омаскаш, брат. Дава во некој шмек. Не видам. Вчера, знаеш, шо ми се десија, брат? Хвајат се другари англичани. Не знаат што е ракија, прв па доаѓа тука, купуваат флаша, предходно колешката, предходно дете дала да пробаат да цукнат ракија, окей, нема гајлер. Нит знаат дека треба се мези и нешо она. Врао, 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 750 милитра, врао. И другаров едниов, а едниов се држеше пошто беше покрупен, а другиов поситен малце и така, и нема везе и заврши, гледам да им заврши аркијата, а мене тама ми донесе таквина двојка ми, пола литар, тазе вчера, точена тазе, разбираш, правена, коминјето, она, и ја пробувам, бомба. Ама млада ракија, одма се осетам. Треба да се осетам. И сипувам на сите по една, бам, и ово бидала, пошто го фати, ти не знаеше кај се навалја. Зима ја неговата, на екс со лева, зима ја на девојчето германка до него, врап на екс и таа. И шо сакаш после да бија, брат? Умер, ја? И му викам на другар му, и не викам, прибери го, ајде. Аз го качи го до соба, легна. И овој другаров сега покрупнев, излага со германкиве, уште 20 дечки, австралијаци, англес, у град. И као што излегал, и таму викнал, ракија, бап, бап, за сите, пиво, оне, од еднашка се наваја паткова со крила, и испил до пола, пола, пошто не ќе го удрило све скроз, ао, постигнал. Вака, истурање цело и ваја, цел капичу него, гледа. Чаршија, нега, чаршија. Пос нема, а? И неа везе и почнал веќе неартикулисано движење и све. Го земат англичанецот, кој стал такси 5 евра до таа адреса. Зреш што кај нас, доаѓање дечко, полуме да го бутне ключот управа, нема шанс. Доаѓам јам од ключем. Влага патево, движење, не осмици, брат. Не се осмици. Не се ни цик-цак. 16-ки. Не се ни цик-цак, брат. 16-ки, брат. И нема везе и си викам што да работа, што да прави. Ај, некако го легнав горе, брат. И... Потенаш кај слушам. Падна, а? Не, мене, така. Се качем горе, гледам ногарката од масата. Скршена. Палено светло, другар му што беше пијан предходно пред 3-4 сати, станал, се отрезнил, и го гледа и му се руга. Срека што не изповратиле да е ти? Па не, малце бацил пегле. Така? Да, малце да. Ај! Добро, што да правиш? Тоа е животот, тоа е животот. Абе, не е искусно како ти доаѓаш на некоја држава и мислиш така, како виски е ово или па не знам си шо ме разбираш. Море, бе? Ова си бара... Мала и тренинг. Си бара тренинг и... Опипување на серија. Салатиче и ти текне мезенце. Да, да, да. Кашкамалче. Зибара, зибара, сон.
Kaga, brat. Kaga, sol, bora. A nema veze, včera ja ispih pol litra rakijama, ja ispih so sjevena, so salata, so silka salata, so patličan salata, so pečenja, pa tova, pa ona, pa grafče, pa ti tekne. Pola litra ja zdravime I drva plus I sve cepevme I pravime. Lika, ubije malcen. Da, pa da. Se učim, ti nisi... da za drugo te anti, ne, rakit se poštujem sa meze, pa poštujem. Ne sam ja više. Rakit srce, ge probam, ge probam. Yeah.